A, dobar dan, gospođa Sonja, blagodano za odvojeno to vreme, nije nekako je redovno, skoro se, cela godina imamo soravotka, informiramo građanite pa za toa kada ќе патуваат за одредени празници или пак поводи. А, пред нас е големиот, односно, Мегнародниот ден на жената, 8 мај. А ден кој што некако из годините се минува со постилот на славењето, односно празнувањето. А, доколку пред 20-ти на години дамите знаат да одат во ресторани и таму да прават ченка, да се веселат со песни и со ора, некако из годините тоа се минува и го преминуваат во патување. А, од кога почна прашањето за аранжманите кои што ги имате за 8 март? Каде најчесто ќе патуваат ова година и секако дали имаме тури кои што некако се дуплират поради големиот број на барања? Празникот кој што секоја жена со задоволство го очекува, веќе ни се ближи, бидејќи оваа година се паѓа во средина на работна недела, ние сите патувања по повод овој празник ги насочивме во викендите кои што се пред или после 8 март. Оваа година, во споредба, ако споредиме со годините наназад, можам да кажам дека понудата за 8-мартовски патувања е најголема, значи најразновидна, најмногубројна. Ова се однесува повеќе на авионските патувања, бидејќи како еве како новитет овој 8 март се понуди тура за Малта, за Лондон, за Швајцарија, како и Шварцвалд, германскиот регион. Очекувано беше оваа година да се поголем дел од патувањата да се затворат порано, бидејќи ги објавивме уште во јануари месец со екстра поволни цени, со попусти, и тоа е всушност и причината поради која некои патувања, како авионски, така и автобуски, се затворија за продажба. Тука би го спомнала Милано, како дестинација беше понудена за 199 евра и веднаш по објавувањето се, фактички, понудата беше затворена, распродадена. Од автобуските патувања, класично, како и секоја година, Европа е целосно покриена со аранжманите за Будимпешта, 109 евра за две ноќевања со појадок, со водич и со превоз. Виена, Прага, целосно Италија покриена со Рим, Фиренца, Венеција со Трст, Милано, Верона, Чинкветере, Пиза, Сиена. Потоа дворците на Баварија, Букурешт со Трансилванија, исто така има доста интерес. А што се однесува пак на автобуските програми, од секогаш биле најбарани, најкратките патувања. Тука ќе ги спомнеме еднодневните, дводневните, тридневните патувања, како што се, например, Манастирскиот комплекс и феномен Метеора во Грција, Лутраки и Банско со два дена, или Балканската метропола Белград, која што оваа година е така поактуелна, со две ноќевања, со разглед, со посета на Скадарлија, на сплавови и така натаму. Од турите низ Македонија, единствено би ги спомнала само еднодневните, кои што се со посета на манастирите, Јован Бигурски, Јоаким Мосоговски. Тоа значи дека дамите знаат да се забавуваат и кога патуваат, да меѓутоа дали само дамите знаат да резервираат или пак се случува и некој од посилниот пол заедно фамилијарно да патува, дали без разлика дали станува збор за авионските, за автобуските или пак се еднодневните екскурзии кои што ги прават, нели 8 март меѓународниот ден на жената, меѓутоа дали знаат да искористи и посилниот пол па да ова прилика, нели од поевтини аранжмани да ги искористат и заедно со сопругата да патуваат. Да. Иако се прават овие аранжмани по повод денот на жената, добре дојдени се и мажите, значи припадници на посилниот пол, така да нема поделба. Иако е патувањето, да, поводот 8 март. Резервации и за посилниот. А дали имаме и такви, еве, да речеме, джентлмени кои што знаат токму за 8 март да подарат патување на својата сака? Да, меѓутоа многу ретко. Значи,
таквите подароци се многу ретки, можам да кажам. Обично, знаете, кај нас групи на жени од фирми или така, поединачно, сами си резервираат. Да. Да. Ова шетање. Ме интересира исто така колку, односно која е најефтината понуда, за да знаат еве нашите дами во Идина или пак еве наредната недела доколку имате нели се уште отворени места, да сватат дека не е толку скапо, односно страшно како нели што се мисли дека може да се дозволи барем еднократна, односно еднодневна екскурзија, а од најефтините до најскапите нели понуди кои што имавте токму за овој оваа година 2017 по повод. Да. Еднодневните се секако најефтини. 1300 денари чини патувањето до Метеора, до манастирите во Грција. А што добиваат на крај, колку може чисто нали пак да ги формираме до знаат? Превоз од Струмица, целодневен разглед на манастирскиот комплекс, посета на фабриката за правење на икони, професионален водич со групата, прошетка низ големиот манастир во Метеора. Тука исто би ги спомнала екскурзиите кои што се во Банско за 3650 денари се добива дводневен аранжман со ноќевање во прекрасен 4-звезден ресорт во Банско со вклучено мартовска вечера. Потоа патувањата за Белград оваа година се 109 евра кои што вклучуваат две ноќевања во хотел со појадок, организирана 8-мартовска вечера, водич со групата. Најскапите патувања се секако најдалечните, авионските патувања. Тука е Лондон, Дубај, Малта. За кои исто така имате барање оваа година? А сепак за некаде од 1300 денари па нагоре може да дамите да добијат едно прекрасно, едно дневно уживање, дружење со најблиските, со пријателите. Па се надам дека до година, нели, како што многу пати со ова знаеме да кажеме, да истражуваат осма нови дестинации. Со пролетта ми доаѓа и Велиден. Да, имаме прашување, информација од страна на вашите клиенти, кои ќе бидат најинтересните понуди за оваа година? Да, Великден е веќе објавен. Објавени се, можам да речам, целосно сите програми за Великден. Значи, исто автобуски, авионски програми, индивидуални програми, веќе за великденските празници, великденскиот период почнуваат и ресортите на море да работат, така да најчесто и тие се едни од најпосетуваните дестинации, море, планина. Започнува сонцето е тука и да. Граѓаните сака да се прочитат и да уживаат во убавото време и во убавите туристички места. Ви благодарам за отворено време. Фала и на вас.